Добро дојдовте во Бизнис објектив. Статистиката покажува дека производството на млеко во Македонија се намалува во изминатите години. Сточарите се жалат на скапа храна, ниски откупни цени и доцнење на субвенциите, поради што работата не им се исплати. Откупувачите пак тврдат дека квалитетот на домашното млеко опаѓа. Зошто увозното сурово млеко е поевтино и кои се предизвиците за млечната индустрија? Состојбите ги анализираше Срѓан Стојанчев. Млекото од домашни производители во продавниците во најголема мера е од македонски крави, но сирењето и кашкавалот најчесто се од увозно млеко. Македонија не произведува доволно за да ги задоволи своите потреби, па троши десетици милиони евра за увоз на млеко и млечни производи. Статистиката покажува дека производството на млеко во Македонија се намалува во изминатите 5 години. Во 2020-та, например, биле произведени 447 милиони литри млеко, по што почнува големиот пад. Во 2023 биле произведени 283 милиони литри, а минатата 2024 ситуацијата малку се подобрила со 323 милиони литри. За 5 години производството се намалило за 30%. Сточарите со кои разговаравме велат нема логика. Цените во маркетите растат, откупните цени паѓаат. Сега го продаваат по 30 денари за литар. Се уште оди работата со сточарството надолу, бидејќи нашите откупни цени се мали, а малопродажните се многу високи и ќе дојде народот да страда за едно парче сирење и кашкавал и 1 литар млеко. Еве цената на млекото и овој месец, и ова 25-та година, како и лани 24-та година, се намалија. Лани 1 денар, годинава уш 1 денар, така да цените на млекото суровото се намалва, а во маркетите се зголемва. Проблемите наши се многу големи. Немаме доволно средства на цела таа работа да ги прераниме стоката. Подпелистерското село Велушина е добра илустрација за празнењето на селата. Пред 40 на години во ова село имало над 1200 жители, а резултатите од последниот попис покажуваат дека во 2021 година таму живееле 165 луѓе во 44 домаќинства. Односно, населението се намалило за скоро 8 пати. Од една страна, сточната храна е скапа, а откупните цени ниски, па сточарите велат не им се исплати да работат. Доцнењето на субвенциите дополнително им ја отежнува состојбата. Од друга страна, производителите на млечни производи велат дека квалитетот на млекото се намалува. Суровото млеко од увоз е поевтино од тоа од домашни производители. Младите не сакаат да работат сточарство, старите едва и постигнуваат. Во сточарството нема ни празник, ни делник, ни годишен одмор, боледување или слободни денови. Стоката мора да јаде и пие секој ден. Пари за модернизација и за инвестиции, и во механизација, но и во високомлечни грла нема. Петковски не гледа светла иднина за земјоделството. Кога ќе изумре нашата генерација, веќе нема да има кој да работи, вели тој. Еве, онде сега имам јас едно мало теле, и тоа е женско телето, се отели 4 дена. За него треба да, ако го чувам и ако го обележам, ќе добијам 3000 за да го чувам. А тоа за 100 дена, кој ќе пие млеко, ќе испие 300 евра млеко. Така да субвенциите према сточниот фонд се многу мали и не се навремени. Мислам дека не е никој заинтересиран за зголемување на сточниот фонд, за бројот на грла и за модернизација, затоа што према овие услови, према овие цени што се движат и откупни цени и делени на субвенции, многу е голем проблем, а и младите не сакаат да работат, младите си заминуваат на подобар живот, на завршен факултет и не сака во сточарството. Во сточарството нон-стоп 24 сати си на работа, не представува дали било празник или имало гости, и така да ќе биде голем проблемо за некраток период. Еве, јас на 56 годишна возраст не планирам ни да зголемам, ни да модернизирам, затоа што уште 4-5 години што ќе модернизирам и што ќе правам јас со овие откупни цени, кога од месец до месец не можам да преживеам. Намалувањето на производството на млеко е очекувано ако се има предвид огромното намалување на сточниот фонд.
Во 2020-та во земјава имало 111.000 молзни крави, а во 2024-та нивниот број се намалил на помалку од 77.000. Бројот на молзни овци е намален од 451.000 на 340.000, а бројот на молзни кози е речиси непроменет на околу 70.000. Министерот за земјоделство вели дека позагрижувачкиот падот на сточниот фонд е намалувањето на производството на млеко. Токму затоа има промени во начинот на субвенционирање. Вели дека состојбата се влошува со години и не може да се поправи преку ноќ. Иако бев нападнат од опозицијата дека ги кратам субвенциите конкретно за кравите од 12 на 8.000 денари, тоа беше направено визионерски затоа што се намалува бројот на, односно субвенцијата на грло, а се зголемува субвенцијата по литар произведено млеко, се со цел да стимулираме производство на повеќе млеко и да се работи на генетскиот потенцијал. Значи субвенцијата од 5 ја зголемивме на 6 денари по литар предадено во млекарница, додека од 12 го намаливме на 8, затоа што, пак повторувам, интенцијата е да се зголеми и да се стимулира млекопродукцијата, бидејќи не е интерес на државата да плаќа само субвенции по број на состојба, а продукцијата да паѓа, напротив, треба да се зголемува и продукцијата. Сојузот на одгледувачи на овци минатата недела се пожали дека поради доцнењето на субвенциите се на работ на опстанок. Се заканија со блокади ако не ги добијат субвенциите. Велат дека поради доцнењето парите веќе изгубиле 20% од вредноста. Точниот фонд се уништи, го уништија. Ние како сточари, не сме овчари сега, сме сточари, овчарите умреја. Ние сме сточари. Овде сте ние последна генерација вака до 40-50 години сме. Веќе сточниот фонд умира. Субвенции не ни даваја. Еден куп проблеми во овчарството ние имаме. Значи ние не можеме повеќе да издржиме. Како тие да не зема К15 господата што се во Македонија, дали тие може да издржа? К15 му се плате за 2025-та, мислам, не знам како, 2024-та нема замено тие. Властите по неколку часа од протестот соопштија дека субвенциите се веќе исплатени и оти доцнењето било поради изборите кога не смеело да има плаќања. Сточарите пак реагираа дека не им е платено се, односно дека се уште не е платено органското производство за 2023-та. Над 80% од фармерите во земјава се мали, со 1 до 5 говеда, од раси со многу ниска продуктивност. Тоа им го прави производството прескапо. Според статистиката, една крава во Македонија годишно дава по околу 3600 литри млеко, додека европскиот просек е над 8100 литри. Односно, европските крави даваат 2,5 пати повеќе млеко од домашните. Упатените велат дека токму раситнетоста и ниската продуктивност се најголемиот проблем во сточарството во Македонија, затоа што е поголема фармата, тоа е порентабилна. Има инвестиции во механизација и во набавка на високомлечни грла, но се уште недоволно за да го компензираат намалувањето на сточниот фонд. Министерот вели дека затоа се работи на увоз на високомлечни сорти и се зголемени субвенциите за вештачко осеменување за подобрување на генетскиот потенцијал на стоката. Овој генетски потенцијал мора да биде надополнет со квалитетна и добро искомбинирана исхрана, услови на чување, затоа што генетскиот потенцијал ако биде занемарен во дел од условите, нема да го постигнеме ефектот. Затоа тука ние ќе продолжиме со оваа поддршка да се увезуваат високо педигрирани грла на говеда. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека од почетокот на годинава до крајот на октомври Македонија увезла млеко и млечни производи од скоро 80 милиони евра, а извозот бил околу 10 милиони евра. Млеко најмногу се увезува од Босна и Херцеговина, скоро 10 милиони евра. Јогурт и кисело млеко од Србија, скоро 5 милиони евра. На путер од Германија биле потрошени 2,5 милиони евра. Сирење најмногу се увезува од Германија, за 10 месеци 16 милиони евра. Најмногу млечни производи Македонија извезува во Косово, а најмногу сирење во Бугарија. Надвор од регионот се извезуваат незначителни количини. Увозот расте, производството на млеко во Македонија се намалува. Млечната индустрија се соочува со низа предизвици. Продуктивноста на кравите е под европскиот просек. Може ли да се сменат состојбите во млечната индустрија која е во незавидна позиција? Новата тема разговарав со Ѓорги Петрушев, генерален директор во Бимилк. Ѓорги Петрушев, добро дојдовте во Бизнис Објектив. Благодарам на поканата. Каква е моменталната состојба во млечната индустрија? Па за жал не е моментална. Значи, состојбите се такви да не поминуваме ни с некој, да кажеме, краткорочен шок,
туку низ една продолжена криза која што трае веќе десетина години и кој што доста ги усложнува приликите во млекопроизводството како примарно производство, но и во преработувачката индустрија која што доаѓа нели после примарното производство. Одраз на тоа се намалените количини со кои што се соочуваме, значи во континуитет веќе неколку години, повеќе од 7-8 години. Намалени количини на производство. На производство, да. Па еве како една илустрација можам да ви кажам дека според официјалните статистики, произведените количини млеко од 2024 се 30% помали од оние што биле во 2016 година. На што се должи тоа? Па на многу фактори. Во најголем дел на сите овие околности кои што не пратат од 2022 намаму, тука е најголемиот удар, да кажем, иако дури и претходно, тоа најмногу се однесува и е од, да кажем, последица од затварањето на малите и семејните фарми. Со поскапувањето на репроматеријалите, поскапувањето на сточната храна, енергетските шокови, инфлаторните движења, значи кои што го погодија примерното производство, се повеќе мали и семејни фарми не може едноставно да ги издржат тие околности и едноставно го напуштија бизнисот. Тоа е една, да кажам, карактеристика на нашата млечна индустрија, тоа е раситнетоста и ниската продуктивност. Се уште околу 85% од фармите се мали семејни фарми. Зборуваме за 3 до 5 грла. Со некои потрадиционални, да не го употребам зборот за старени, меѓутоа потрадиционални методи на производство, кое што едноставно не може да одговори на потребите на модерната индустрија, на модерниот потрошувач. Од друга страна пак имаме потрошувачи кои што не можат да прифатат и да ја платат цената на таа непродуктивност. Ние имаме процес на консолидација, во смисла раст на средните и големи фарми, раст на бизнисите кои што инвестираат во производството, инвестираат во проширување на сточниот фонд, во менување на генетскиот потенцијал на тој фонд, инвестираат во механизација, меѓутоа се уште тоа не е доволно за да го компензира падот кој што е предизвикан од затварањето на малите и семејни фарми. Што е она што треба да се смени за да се промена и сликата во млечната индустрија за која што сега зборувате? Па би рекол ни треба она што го имаме сите како рецепт, ајде да кажеме, или како стратегија што ги имаме дискутирано ни сите овие години и во рамки на групацијата за производство на млеко и преработка на млеко во комората и во нашиот диалог со носителите на политиките, едноставно тие стратегии да почнеме да ги применуваме. Апсолутен приоритет треба да биде ориентацијата кон квалитетот. Тоа е моje лично мислење, бидејќи покрај падот на количините ние забележуваме и пад на квалитетот. При тоа, да не бидам погрешно разбран, сакам да кажам дека производот што го консумираат потрошувачите е небезбеден, далеку од тоа, тој е здравствено исправен. Меѓутоа, хемискиот квалитет изразен преку содржината на масни и протеински единици опаѓа. И тоа би го илустрирал, ако ми дозволите, со еден податок. Негде пред ковид кризата ние имавме вишок на масти во нашето производство и бевме извозници на путер. И млекарата остваруваше значителни приходи од тоа. Сега сме во ситуација каде што едва и ги обезбедуваме оние потребни масни единици за нашето редовно производство. И тоа е само илустрација дека освен борбата за количини, треба да водиме борба и за квалитет. И затоа имаме низ годините предложено повеќе разни механизми. Еве да почнеме од политиката на субвенционирање. Таа во години во континуитет е субвенција по литар предадено млеко, без оглед каков е квалитетот на тоа млеко. Значи, се надевам дека во скоро време ќе заживее системот каде што ќе постои разлика за поквалитетно млеко во смисла на масни единици, протеински единици, здравствена исправност или како што ќе се приближуваме кон ЕУ стандардите за квалитет, дека тие фармери ќе добиваат и повисока субвенција во однос на оние кои што само предаваат некоја течност. Од друга страна, кога зборуваме за квалитетот, што значи квалитетот кој што го има сега во однос на конкуренцијата преца и на домашниот пазар? Па, кога зборувам за квалитетот, зборувам општо, не зборувам за бимилк изолирано, зборувам за општо квалитетот на произведеното млеко во Македонија.
Ако се споредуваме со земјите од околината, уште повеќе ако се споредуваме со европските производителите од Европска унија, значително заостануваме и тоа дополнително намалува нашата конкурентска предност. Затоа што производителите во Европа имаат и привилегијата на обем на производство на обем, значи економија на обем. Имаат продуктивност, имаат подобар квалитет од каде што можат да извлечат повеќе од производ, бидејќи ние како млекопреработувачи, ние не можеме да го подобриме квалитетот на тоа што е дојдено кај нас. Ние само можеме да направиме максимални напори да тоа го одржиме и на потрошувачот да му понудиме здрав и безбеден производ. Колку од домашното производство ги задоволува потребите за македонскиот пазар? Па не би можел да ви кажам единствен одговор, затоа што тоа зависи од категорија до категорија. Да кажеме во основните млечни производи, тука би ги ставил млекото, јогуртот, киселите млека, околу 80 до 85% се подмирува од домашното производство. Меѓутоа, кај производите со додадена вредност, тука би ги навел сирењата, кашкавалите, функционалните производи, грчки тип на јогурт, протеински производи, друго сме скоро во целост упатени на увоз. Колкави суми се трошат за увоз од странство и дали можеме да размислуваме за извоз во млечната индустрија од Македонија? Па додека не ги исполниме оние претходни услови што ја кажав, прво да ги вратиме старите количини кои што ги имавме и со ЕУ квалитет, не можеме ни да размислуваме за извоз. Тоа мислам дека го имам во повеќе наврати во минатите години истакнато. Значи, ние мора малку да поработиме на подобрувањето на квалитетот, да ги исполниме тие строги европски стандарди, бидејќи Европската унија се штити себе си. Значи, и тамошниот потрошувач веќе е навикнат на одреден квалитет на производ. Ние мора тоа да го достигнеме за да дојдеме до ситуација да можеме да размислуваме за извоз. Што се однесува до увозот, баш пред некое време гледав статистички податоци, вредноста на увозот на млеко и млечни производи во 2024 е дури 85 милиона евра. А сигурно ако ја гледаме бројките за 25 година, уште повеќе. Тоа мене малку ми кажува дека имаме долг пат пред нас, не само за ние кои што сме сега, него и за тие што ќе дојдат после нас, бидејќи ова не е нешто што може да се реши преку ноќ, затоа што и последиците не се настанати преку ноќ. Тоа е еден долгорочен ефект на некои долгорочни состојби кои што се во млекопроизводството во Македонија. Колку вие како компанија учествувате во овој увоз, во овие суми кои што? Не цели 5%. Она што исто така се забележува и често се коментира меѓу граѓаните дека цените од увоз кои што доаѓаат на млечните производи се пониски од домашното производство. Па не знам дали ќе верувате ако ви кажам дека цената на млекото од откуп моментално во Македонија е највисока во Европска унија. Највисока во Европа. Ево да не биде само Европската унија, туку највисока во Европа. Со самото тоа, ако вие сте 20% поскапи во основната суровина, веќе тоа е, да кажеме, конкурентската предност е веќе подјадена. Ако на тоа се додаде дека, да речем, големите производители со големи развиени пазари ја имаат и економијата на обемот, ја имаат продуктивноста, го имаат хемискиот квалитет на млекото, тогаш нивната предност уште повеќе се зголемува, тоа е нас ни ја усложнува позицијата на домашен пазар. И треба можеби да се додаде и една работа, често се користи трајното млеко, например, како репер за споредување. И велиме од млекото од увоз е поевтино од домашното. Да, затоа што производителите во развиените млечни пазари својот профит и својата, да кажеме, цел ја остваруваат преку производите со додадена вредност. Зборуваме за сирење, за кашкавали, за путер, за функционални производи, а одредени вишоци кои што ќе се појават во даден момент, понекогаш ги ставаат и ги пакуваат како трајно млеко, значи со 5 до 6 месеци траење, рок на траење и можат да си дозволат, бидејќи ги покриле сите своји трошоци, ги оствариле своите профитни цели со редовното производство, може да си дозволат тоа да го продадат по во економијата, што се вика теорија на маргинални трошоци, да ги покријат само варијабилните трошоци. И сега имаме ситуација каде што и нам ни се нуди
да откупиме млеко од земји на Европска унија по 45 центи. Тоа е помалку спакуван производ кој што е поевтин од откупната цена на суровото млеко кој што ние плаќаме дома. Кога го споменавте профитот, неминавно се наметнува и прашањето како целата оваа ситуација која што ја зборуваме претходно влија на профитите на вашата компанија, со оглед дека гледаме раст кој што се случи минатата година, какви се бројките за годинава и секако очекувањата за наредната година и што тоа значи низ призмата на идните собственици на компанијата? Видете, кога зборуваме за профитот, освен номиналните бројки, мислам дека е многу порелевантно ако се стават во контекст. Например, во 2023 година, како резултат на оние мерки на ограничување на цени, на маржи, инфлаторните движења, нашиот профит беше преполовен во однос на 22. И сега доаѓа 24 каде што номинално ние имаме поголема добивка отколку 23 и веднаш ќе тргна лавината дека ние сме го зголемиле профитот, дека нели сме на профитери на некој начин, меѓутоа ајде да го доведеме во корелација со 22. Номиналната бројка на нашата профитабилност во 24 е помала од 22. Ако се земе предвид и инфлацијата во меѓувреме, состојбата е уште по-лоша по нас. А во крајна линија, значи, целта на профитот е извор, кажем, профитот е извор и на развојната компонента на компанијата. Од таму ние, да кажеме, го покриваме и го алиментираме оној дел на инвестирање во нова технологија за поддршка на фармерите. Фармерите ги поддржуваме на различни начини. И преку кредити, и преку опрема, и преку совети, и преку организирана набавка на сточна храна. Сето тоа од некаде треба да се покрие. Истовремено, и нашите вработени сакаат повисоки плати. И нашите добавувачи на услуги сакаат повисока цена затоа што нивните трошоци растат. Така да не може да се гледа само крајната, колку е цената на полица или колку е профитабилноста на млекопреработувачот. Треба да се тргне низ целиот ланец на снабдување да се види како оди таа Како ова го гледаат поврзаност. идните собственици кои што се најавени? Па идните собственици имаат, нас многу не радува како тимов дека што имаат визија и цел да имлек групацијата, во чиј составен дел сме и ние, од водечки бренд во југоисточна Европа да ја претворат во забележлив бренд на ниво на Европа. Тоа нас ни укажува дека за нас постои само напред, нема враќање. Тоа значи дека ќе се инвестира и во развој на технологиите, и во подобрување на квалитетот на производството, во развој на новини. Имаме преку 30 иновации само во последната година. Да, тоа е прашањето и колку веќе можеме да зборуваме за некоја засилена роботизација и модернизација во производството, не само во компаниите кои што се големи, туку еве и кај фармерите. Па од таму треба да тргне. Значи, ние сме последната алка, кажав, ние само го задржуваме квалитетот на оно што е веќе произведено. За да можат фармите да одговорат на млекопроизводителите, да одговорат на предизвиците на иднината. Освен модерниот фармски менеджмент, нив им треба и технолошка модернизација. Се соочуваме со недостиг на работна сила, со старење на популацијата која што се бави со производство на млеко. Еден од начините на тоа е роботизација, која што не само што ја заменува работната сила, туку ја подобра продуктивноста, дава едно мноштво на информации на самиот производител за состојбата на неговото стадо, за квалитетот на храната сточна која што треба да ја даде. Дури јас би рекол, ајде да формираме еден центар кој ќе имаме доволен број на роботи во земјава, сега за сега имаме само 2 и неколку во најава, кој ќе имаме доволен број на роботи што ќе бидат присутни по фармите, ајде да формираме еден центар кој што сите тие нивни податоци ќе ги анализира, ќе изведува заклучоци и ќе им дава препораки. И тоа е исто развојна компонента. Што може да очекуваме кусо во делот на цените во следниот период, со оглед дека ги гледаме трендовите на инфлацијата? Па сега за сега се забележуваме стабилизација. Со тоа што, повторно би кажал, кога зборувам за стабилизација, мислам на цените на финалните производи. Меѓутоа, кај цените на примарното производство, на секаде околу нас цените паѓаат.
Ние ќе направиме се што е во наша моќ да се одржиме, да одвршиме во тој дел, затоа што знаеме дека тоа е потребно за развојот на фармерите. Какви Меѓутоа, се сега цените на откуп на суровото млеко? па 20% повисоки од просекот на Европа, а многу повисоки од она што е во околината. И тоа сериозно ја нарушува нашата конкурентска предност. Каде ја гледате млечната индустрија во Македонија за следните 10 години? По моje лично мислење, а верувам дека тоа ќе го споделат и голем дел од моите колеги, е дека ќе продолжи трендот на консолидација во примарното производство, во смисла на гаснење на малите семејни фарми кои што нема да може да издржат конкурентската состојба со раситнетост, ниска продуктивност и високи трошоци, а ќе дојде до развој и уште поголем развој на средните и големи фарми кои што ќе бидат навистина реално бизнис ориентирани, каде што тоа ќе биде примарна дејност, примарен фокус, преку нивна технолошка модернизација, воведување на нови модерен фармски менеджмент, грижа за благосостојбата на животните, бидејќи со климатските промени се повеќе ќе треба да мислиме и на тој аспект. Во делот на преработувачите, очекувањето е дека ќе продолжи тенденцијата на технолошки развој, на модернизација, на одење кон зелена млечна индустрија во смисла намалување на емисијата на штетни гасови, обновливи извори на енергија и кон градење на производи со додадена вредност. Значи се повеќе мислам дека портфолиото на производи ќе биде насочено кон функционални производи, кон производи со додадена вредност, она што е барање на модерниот потрошувач. И она што се надевам дека ќе се случи е дека ќе дојде до поголема синергија на трите развојни столба на млечната индустрија во земјата, а тоа се примарните производители, млекопроработувачите и носителите на политиките во аграрот, дека навистина ќе почнеме наместо ситуација на гасење на пожари, ќе влеземе во зона на една предвидливост, која што нас ќе ни овозможи да кажеме, постабилно планираме. Ако зборуваме само за БИМИЛ, кај е визијата за БИМИЛ во наredните 5 до 10 години, тука сме големи оптимисти, затоа што визијата на новите собственици на групацијата е да од Имлек прерасне од водечка компанија во регионот во препознатлива во пошироки европски рамки, па и пошироко. А тоа нас ни кажува дека развојната линија ќе биде само нагоре. Јорги Петрушев, благодарам за разговорот. Благодарам и вас. Ви благодарам што следевте Бизнис Објектив. Останете со нас и на социјалните мрежи. Од мене пријатно.